Profesorka Anastazija Bilevska, je li tako? Bilevska. Iz Makedonije, gimnazija Orca Nikolov iz Skoplja. Da li ste sada u ovoj razmeni učenika i profesora prvi put u Pirotu? Ne, ova je već vtora sarabotka. Vtora godina kako odvaja našite učenici ovde u Pirot. Prv pat bevme po povod 135 godini od postojenjeta na gimnazijata u Pirot. Minanta godina probija i romanците i i печатоците ни се прекрасни, нели, овде во Пирот. Соработката е прекрасна, секогаш кога доаѓаме, е веќе вториот пат, навистина се чувствуваме прекрасно овде. Децата навистина се презадоволни од она што значи, нели, соработка, размена на искуства. Домаќините се исто така прекрасни. Навистина не можам да ви опишам колку убаво се чувствуваме кога доаѓаме овде и кога тие исто доаѓаат кај нас. Се надевам дека ова соработка да ја продолжи понатаму. Искуството од размена на проектите што ги работиме, она што тие го работат, она што ние го работиме, овие паралелки, евентуално, не, соработката е основана на постојањето на евентуалната паралелка. Тоа што ние тука го видиме од нив, учиме многу работи, имаме посета на часови. Минатата година и наши професори, значи ние од Македонија, државме часови овде пред вашите ученици. Исто така бевме на посета на часови од вашите професори и наистина многу се научила од тоа. Хвала и дојдете на поново. Благодарам.